Итно се бара плазма за пациент со крвна група А кој е болен од ковид-19. Вакви огласи со пациенти од различни крвни групи сѐ почесто може да се видат и на социјалните мрежи и на интернет порталите. На најразличен начин луѓето се обидуваат да дојдат до ковалесцентна плазма за лекување. Со дел од нив разговараше и Телма. Велат дека во моментот кога им било речено дека ќе треба плазма за да се подобри состојбата на нивен близок роднина, самоиницијативно пишувале огласи и покрај тоа што во Институтот за трансфузиологија веќе се правеле обиди да се дојде до донор. Некои успеале преку огласите, други преку институтот. Директорот Садула Усеини вели дека процесот за да се дојде до ковалесцентна плазма е преку податоците за излекувани пациенти, кои ги има во клиниките и другите здравствени установи. Но за регистар на потенцијални донори засега не се размислува, бидејќи главниот услов е излечениот од ковид-19 да има развиено доволен број на антитела. Значи, регистар не е потребно да се направи на донорите, бидејќи самите антитела во нивната плазма имаат одреден век на живеење. Значи, тие може да даруваат во наредните 3 месеци, може да бидат донори на ковалесцентна плазма, оти антителата веќе почнуваат да исчезнуваат од нивната циркулација. Затоа и не е потребно да се направи регистар. Ние ги следиме тие, секако имаше донор кој што исполнуваше дури два пати да донира ковалесцентна плазма и тоа го направи. Меѓутоа, не сите имаат доволен број на, односно концентрација, доволна концентрација на антитела, кои што можат и во понатамошниот тек тие да имаат, да бидат добри кандидати за дарување на плазма. Од болницата 8 септември, која е и ковид центар, велат дека тимот доктори одлучуваат на кој пациент би можело да му помогне плазмата. Се пушта барање до Институтот за трансфузиологија со потребните податоци за крвната група и доколку кај нив веќе има плазма, веднаш се одобрува. Сепак, не секој пациент може да ја прими во секое време. Треба да е соодветна, треба да одговара крвна група и други таму некои и други параметри. Во колку не одговара, во тогаш институтот за жал не може да ни одговори, нели, на барањето. Во колку ја имат плазмата, значи, ако се совпаѓат параметрите, брзо ја добиваме. До сега во градската болница околу десетина пациенти примиле плазма и кај голем дел таа помогнала. Сепак има и такви кои не дочекале да им се стабилизираат параметрите, па залудни биле напорите за барање на плазма. Во моментов пак на институтот има само четири единици на ковалесцентна плазма. Вкупно од стартот на кризата се издвоени 46, а 42 пациенти примиле плазма.